Другарки и другари, добар ден. Јас најнапред би сакал најискрено, најдлабоко да им заблагодарам на сите другарки и другари на Цивил, кои, како што кажа Синиша, 72 дена, колку што си траеше до сега проектот, толку време работеа, ќе продолжат и до крајот на овој месец и по истекот на овој месец. Им се поклонувам и им благодарам за посветеноста. Секој ден ме убедуваат во тоа дека ова што го правиме веќе 18 години е исправно. И дека е добро. И дека има некаков ефект. И дека на крајот, кога ќе погледнеме назад, ќе имаме со што да се гордееме. И мислам дека заслужуваат почит за нивната посветеност и за ефектите кои ги предизвекуваат. И се разбира аплауз за моите другарки и другари од Цивил. Кога криминалците владеат, кога узурпатор, дојден по пат на избор на измама, аболицира исти такви криминалци кои се на власт, кога институциите се прегазени и претворени во МВРО и други типови на изборни штабови и штапчиња, кога имате владеење на партиска клика, која е ужасно грабежлива, лудо алчна и насилничка, време е за граѓанско учество. Време е за луѓето да излезат на улица, бидејќи се друго е окупирано, заградено, бетонирано и поставени се фасади наместо реални содржини. Кога имате ситуација во која Скопје 2014 ви го узурпира, ви го краде и времето, и парите, и просторот за движење, време е за граѓанско учество. Како? На улица. И заради тоа, граѓанското учество и во време на, еден таков режим, каков што падна до пред неколку недели, ние можеме да им заблагодариме буквално на сите граѓанки и граѓани. До еден, било со да се познати во социјалните мрежи или во јавноста, или да се сосема скромни луѓе, невидливи, ама сепак беа тулите на таа градба што ја градевме, на таа демократија, треба да им заблагодариме ним и секогаш да ги помниме. Сега кога сме на прагот, на самиот праг, на слободата, на демократијата, една недела, на враќањето на владењето на правото во Република Македонија, време е за еден поинаков вид на граѓанско учество. Значи, тоа што граѓанките и граѓаните кои со години ги абеа своите чевли на улиците, на градовите, на цела Македонија, не само во Скопје, да не ги заборавиме сите безбројни граѓанки и граѓани кои во сите делови од земјата маршираа со години, извикуваа и бараа ништо друго, освен слобода и правда, тие луѓе сега очекуваат, и јас искрено, знаете, многу пати сум бил разочаран во животот, па не ми пречи да бидам оптимист уште еднаш. Се надевам и оптимист сум дека ќе имаме отворен парламент во кој граѓанките и граѓаните ќе можат да учествуваат во процесите на донесување одлуките. Ќе имаме отворена влада, еве падна и абсурдната ограда, скапа додушено, поскапа е слободата. Отворена влада во која граѓанките и граѓаните, граѓанските организации, индивидуалците, граѓанските иницијативи, хуманистите, какви што гледамо оваа соба, ќе можат да учествуваат во процесите на донесување на одлуките. Локални самоуправи, пред нас е еден огромен предизвик, пресуден предизвик, локални избори, ќе можат да дојдат во својата општина еден ден, се надевам, и ќе можат реално да придонесат кон донесување на одлуките
од страна на граѓанките и граѓаните. И конечно, се надевам дека Македонија полека ќе зачекори кон една состојба во која социјалната правда нема да биде причина за грутка во грлото и за солзи кои ги пуштаа сите луѓе со кои ние разговаравме во изминатите месеци, години, па и децении. Се надевам дека социјалната правда ќе стане дел од нашето обштествено и политичко живење, нешто реално, нешто секојдневно, нешто кое само ќе не подсетува и на црни денови и со насмевка ќе погледнеме во тоа што нам ни се случува сега. Ќе биде ужасно тешко. Знам, социјалната правда е нешто кое секој ден се освојува. Но, сигурен сум дека ако им се даде простор на граѓанките и граѓаните, да му дадат квалитет на донесувањето на одлуките, дека тоа ќе може да предизвика една сосема поинаква состојба. И конечно, и тука би сакал да завршам, иако имам уште многу нешта да споделам со вас, одржливо општество. Одржливо општество не е само заштита на животната средина, не е само заштита, меѓутоа се разбира со сета почит и многу важност на сето тоа, не е заштита на правата на животните. Одржливо општество не е само конзервирање на некое парче природа. Се разбира дека не е сечење, лудачко сечење на дрвјата, а потоа прогласување на милионски, милионски ден на дрвото, се разбира. Но, одржливо општество подразбира нешто каде што обштествените услови и односи се менуваат во полза на ресурсите, значи трошиме толку колку што можеме да си дозволиме, и одржливо општество е општество каде владее социјална правда. Затоа нам и беше многу важно да го водиме овој проект. И нам ни е многу важно на јавноста, на секој од вас овде и на сите што не следат и што не читаат и што ги гледаат нашите видеа, да знаат дека Цивил, Центар за слобода, заедно со сите невладини организации кои за тоа се залагаат, дел од нив се забележани и на еден слайд овде, и се разбира уште многу кои очекуваме да не се придружат, ќе се залагаме токму за такво општество. Општество на социјална правда, одржливо општество, општество кое владе правдата, слободата и правото. Јас тука би сакал да прекратам, бидејќи има уште сосема малку време, мислам околу еден час, кој е обезбеден за вас како учеснички и учесници на оваа конференција, каде немате обврска, но сте најдобро дојдени и поканети да говорите во име на своите организации или во своето лично име. Ви благодарам многу што сте овде.